Овој саем е, за разлика од другите саеми кои што се одржуваат во Македонија, малку поспецифичен, е иновативен на еден свој начин, бидејќи е организиран прво од страна на самите студенти, и тоа студентите на факултетите од техничкиот кампус на Кирил и Методи. Понатаму поканети се од страна на студентите компаниите во кои што студентите би сакале во иднина да работат или да одржуваат пракса, и тоа се најголемите македонски компании од оваа област. Некаде 20-тина компании ќе бидат присутни, во кои ќе може да се направи директен контакт помеѓу компаниите и студентите во насока на меѓусебна соработка, препознавање на интереси на студентите, препознавање на компаниите, нивниот делокруг на работа и развивање на она што го имаме како една традиција, да кажам, во соработката на овие факултети со компаниите.